израелската населба Јенимале. Причина беше, повод поставувањето на Божик на Елка токму во ова битолска населба. По тој повод разговараме со Николче Димовски Мине, ќе го запрашаме околу поставувањето на Елката. Како изминатите години во битолската населба Јенимале годинава има Елка, која е за разлика од минатите години поукрасена и со повесели бој. Ќе ве замолам да ни кажете нешто повеќе, за ова поставување, веќе Елката е поставена. Граѓаните општо на Битола гледаат Елката, ја видоа. Најпрво да ве поздравам вас и да ви се заблагодарам за посетата, а најмладите сакам да ми честитам новата година. Кога зборуваме за традицијата за ова Елка, поставена во населбата Јенимале, би сакал да спомнам за раѓањето на идејата. Идејата започна во 2005 кога работе во општина Битола. Таму имаше Елка која воопшто не се користеше, се потрудив да ја искористам најдобро што може. И Елката да биде функција, да биде поставена и украсена за најмладите, нели сигурно, за најмладите на пред се во предност им давате на дечињата, токму на населбата и на градот воопшто. Да. И од тогаш до ден денес Елка има каде што е поставена на площадот Александар Македонски. Годинава Елката е донација, учествуваа ФОД, а украсувањето го направи Еко-клуб, при што и нив му се да го одарувам. И останува да ја посетите и видите Елката. Среќни празници на сите соѓаѓани. Елката е поставена во традиција на што? Одбележувате повеќе традиционални празници? Елката е поставена за одбележување на Нова година и Божикните празници. Како што раковме за радост на најмладите. За таму ние традиционално палиме и оган, Коледе, на 5 во недела, и повикувам сите граѓани да присуствуваат, да видат, да посетат како го организираме Коледе. Потоа на Василица исто палиме оган, што вртиме паре, така и на Коледе вртиме паре и на среќниот нови што палиме парето, подаруваме семеен крст. Тие се традиционалните обичаи кои ги негувате вие во вашата битолска населба Јенимале, го одбележувате и градски селски Великден? Да, ние поново се потрудивме да го успоставиме традицијата градски селски Великден. Годинава, мислам дека ќе се потрудиме да биде поубав и успешен. Вие бевте на традицијата. Присуствувавме, да. Имаме и материјалите. Да, имате и материјалите. Мислам беше прво. Прекрасна организација, посебно настапот на културно-уметничките друштва. Да, благодарение на Илинден. Да, дечињата беа доста застапени, имате музички групи. По секој поглед организацијата годинава ќе се потрудите слично на тоа или ќе има некој друг репертоар во организација на градски селски Великден? Репертоарот се сведува околу што учествуваат куд Илинден е формирано и во водат од Јенимале населбата. Таму имаме турско здружение, Софија, презимето ако му беше го заборев, исто потекнува од Јенимале, и покануваме скоро сите пејачи што ги имаме на фолклор, што се од Јенимале, така во традиција да остане да му приведат. Доделивте и благодарница? Да, тука иди на господинот Владимир Талевски и на сите присутни. Организираме спортски активности во мал фудбал, шах, во пинг-понг. Така да. Добре, јас благодарам за изјавата. Останува нашите читатели овој пат да ја погледнат, јас би ја нарекла највеселата битолска Елка. Благодарам и се најдобро.